Коце Делчев, влегува во завршна фаза на проектот кој што се работи заедно со Универзитетот од Благоевград, со кој што многу придобивки има самиот универзитет, пред се во поглед на одморалиштето на Плачковица. Овој проект завршува со посета на Универзитетот Гоце Делчев на Бугарија. Разговараме со Васко Златковски. Васко, што ќе се случува, што значи завршницата на овој проект? Значи официализирање на сите резултати кои ги постигнавме во период на спроведување на активностите по проектот за прекогранична соработка по инструментот за предпристапна помош Македонија-Бугарија 2012-2015 и се разбира дека ќе значи можноста да на јавноста и представиме што се е сработено и кои придобивки ги имаме двете институции од овој проект. Слично на активноста која што имавме во мај на одморалиштето во Плачковица, всушност сега веќе и Конгресен центар и центар за доживотно учење по добро и на вештините на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, ќе има слична активност и во просторите на Американскиот универзитет во Бугарија, каде колегите ќе ги представат резултатите од нивната активност, а тоа е стекнување на нови вештини за студентите и опремување на целосно нов кабинет со дигитални средства, односно дигитални помагала, кои придонесуваат студентите да стекнуваат практични вештини, симулирајќи различни активности според потребите на наставната програма. Во рамките на тој проект, 9 мина ќе заменат од вкупно од Штип, од кои се 8 наши членови, вработени при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, од Факултетот за туризам и бизнес логистика и едно лице кое што е представник на туристичките агенции од Штип, зашто овој проект има за цел не само да ги подобрува вештините на студентите, туку и да гради врски помеѓу теоријата или образованието и субјектите кои што делуваат во овој сектор. Така, во четврток, во 15:30 часот, групата ќе замине за Благоевград, ќе ноќева таму, дента во петокот, од изјутрина ќе имат представување на резултатите на колегите од Благоевград, заедно со сите наши представници, и некаде околу пладне би требало да, или се разбира во кога ќе заврши закупната медитација, се вратат насет. Завршува овој проект, може би најважно е дали се планира веќе проект со кој што ќе се докомплетира Конгресниот центар на Плачковица. Апсолутно, вкупната бројка на средства кои што ги потрошивме за објектот горе од околу 180 000 евра, би било штета да застане само на овој сегмент. Веќе очекуваме во догледно време да биде отворен новиот повик, повикот по новата програма 2014-2020 од истиот инструмент за предпристапна помош. Институцијата наша веќе презеде прелиминарни чекори за воспоставување односи со институции од Бугарија за да се склучат договори за соработка. Веќе најдовме соодветни партнери, се разбира, се уште во фаза на прелиминарност и не е официјално, но се разбира дека се работи на заокружување на хотелскиот дел на сместувањето за да може објектот да биде целосно ставен во функција. Се разбира, тоа ќе биде проект, доколку го добиеме, се разбира, а проект колку што ќе трае барем 2 години, со оглед на динамиката и спецификите во кои што ќе треба се работи. Да се подсетиме, сепак се работи за објект кој што е во планина и во планински услови, каде што не овозможува перманентно работење во текот на целата година. Во секој случај, значи, нашата институција планира да поднесе проект и за, по овој повик за поднесување на предлози.